Денеска, ден пред Христовото воскресение, традиционално Младинскиот совет ја организира оваа манифестација Марш по улиците и булеварите на градот Струмица под мотото „Да ја разбудиме хуманоста“. На нивен повик, јас и другите политички субјекти во градот Струмица учествуваме за да дадеме свој сопствен пример во оваа прекрасно мото кое што генерира едни прекрасни дела од страна на младите. Хуманоста е нешто кое што треба да го носиме сите во нашите души и навистина не бира момент ниту време кога е неопходна да биде пружена од страна на сите нас. Во тоа име, овој марш кој што ќе значи дефилирање на младите луѓе по улиците и булеварите на општина Струмица треба да ја пушти силно пораката да помогнеме секому каде што е потребно. Оваа втора година на организација на овој марш „Разбуди ја хуманоста“ е посветен на иницијативата на изградба на храмот Успение на Пресвета Богородица, кое што со овој Велигден, веднаш после велигденските празници, ќе значи стартување на изградбата на огромниот соборен храм, кој што и доликува на една Струмица, која што ги има сите традиции во делот на верата. Овој хуманитарен марш е организиран од Младинскиот совет, но со поддршка од сите граѓани на општина Струмица, кои што и се заблагодарувам за нивното одвоено слободно време и за да можеме да бидеме што помасовни, овој хуманитарен марш ќе биде како една најава за хуманитарниот концерт кој што следува во понеделник. Сите македонски ѕвезди, македонската естрада ќе биде хумана во понеделник. Ги повикувам сите струмичани да дојдат да пееме во името на хуманоста. Денеска е прекрасен ден, да маршираме низ Струмица, низ улиците. Сигурен сум дека ќе бидеме поздравени од сите граѓани низ објектите каде што ќе поминуваме и мислам дека овој хуманитарен марш ќе прерасне во една традиција кој што секоја година ќе биде се помасовен и помасовен. Претставува задоволство што денес сме вклучени во иницијативата на Младинскиот совет за маршот по повод изградбата на соборниот храм Успение на Пресвета Богородица. Како што знаете, пред недалеко време ние излеговме со иницијатива по проектот Струмица 2014, каде се планираше изградба на соборниот храм Успение на Пресвета Богородица. Исто така сакам да кажам дека по повод велигденските празници не радува што Младинскиот совет ја организира оваа иницијатива заедно со маршот и хуманитарниот концерт кој треба да се одржи во понеделник, бидејќи Младинскиот совет се придржува на конзервативните сфаќања и на традицијата на македонскиот народ. Исто така сакам да га искористам оваа прилика на сите граѓани од Струмица и пошироко да им ги честитам велигденските празници. Најпрво сакам на сите верници од нашата општина, на сите граѓани на Струмица, на сите граѓани на Република Македонија, да им честитам велигденските празници со многу здравје пред се и да бидат среќни повеќе оваа година. И еве повод е во овие велигденски празници и за нешто убаво што веќе беше најавено од страна на градоначалникот, а и од мене како претседател на политичка партија и претседател од ВМРО-ДПМНЕ пред неколку дена, дека еве денеска ќе се одржи марш за поддршка на изградба на соборниот храм Свети Богородица Успенија, Свети Успенија Богородица. И се надевам дека овој марш ќе поттигне многу наши добронамерни луѓе и граѓани на нашата општина да се вклучат во поддршка на изградба на црквата што ќе се гради уште од вторник натаму. Јас како претседател на политичка партија и мојот колега се договоривме дека овде политика да нема, сите, значи, да дадеме поддршка за изградба на црквата, сите луѓе од нашата општина и сите граѓани на Република Македонија. Ќе чуеш глас понекогаш, деца страдале. О Боже, не. На вести слушам повторно, во светот негде